Развивается петокра. Что мы играем? Колку лошо ты ударил, Ларис, видишь? Колку ударил? Давай, что ты тепаш у кафаната, бе? Мене? Абе, тие тројцата што те клотаа на земјата у кафаната, разбираш? Те си нормален, кој сме ме да ме пипне, бе? Абе, овие што те боксираа тројцата, бе? Ти си струва нешто, бе! Па и ти после кога му закацаен бокс на тази... Бе, види ли, брат, шо бре, бе? Динг! Мамо, бе, ме, кој шта брзка? Же, е. Јас тебе ти спретих доволно, е. Сам можеш дома сојаш, јас бегам си дома ти сум. Не, ти сум, сумен ти сум. Дома ќе... Ти си ненормален целија, во ниједно време тука луѓето спијат горе, јас ке се ги чувам. И ја оваа куќа сума права за гости, бе, ај сумен иде. Како гости, прв пат идам без поклон, разбираш, не бива таа работа. Па ја нема поклон, шо има, бе, зај сумен. Хоум, мај, свит хоум. Ти ваква куќа... Не си видел сега живот, не си видел. Много го разбираш. Виж, тука имам вете гостинско, ама ти още си као своја куќа, ти нема да одиш там, не ще носам посреда. Во мам го гледаш, е тоа ми е мене куина. И живеш поре, имаш фрижидерски момент, имаш таму ринглиц, десно имаш овакво висече. И тука вариме... Кафе. Кафе вариме и го носиме у... У... У Скопје. У дневната, бе. Дој да видиш каква дневна... Ни ја не сум видел ваква дневна тоа. Дој да се. Ваква дневна соба ти не си видел. Изтепих. Двостек, двостек, табуалетка, разбираш? Трно-бели свет, а ковар телевизор. Е? Знаеш ли шо ти е най-битно в оваа соба на тебе, разбираш? Е. Масичката, разбираш? Не е тъч. Тавански дит. То нема никой друг скоп. Ай, помни. Дојдам. Абе, затвори го тоа да го имам, затвори го, слушай тоа. Абе, врне надвор, разбираш. Врне. Гледа сега, шо ти е купатило. Ти купатило, вакво не се видам. Гледаш. Купатило, е. Едиш? Када? Па шо мислиш ти? Шоля? Па шо? Ба ти знаеш ли колко съм я съвремен? Сак ще гледам у Шоля? Много убаво, разбираш. Много. Много убаво. Много убаво. Я гледам много. Кой ти го правиш? Па твое, бе, разбираш ти. Па шо ми здеш ли моя ми чие? Хайде. Ама немаш бидай. Сега най-битни момента. Той аз се... Сам съм майстор, съм правилно. Тука се влая спална, виждаш? Тука я жена и так-так. Пази. Гледаш? Гледаш ма лепотицата там? Там е жена. Добре си. А вие тука са обо... Тръгни чебето, бе. Разумя, виж. Лена, ама си ослабнала, разбираш. Ама много си личиш. Нормално какво. Само нещо мириза тука, нещо. На парчовина. Па не сум, не викай ти толку, дете да спият. Капетаец!